За вашето утрешно мени, како главно јадење, ви предлагаме да подготвите пилешко во строганов сос. За подготовка на ова јадење за четири лица, потребни ви се следниве производи: две парчиња пилешки гради, две црвени пиперки, три кисели краставички, половина лажица црвен пипер, 100 грама доматно пире, една црвена лута пиперка, 200 милилитри павлака, еден лимон, половина кафена лажица естрагон, една пилешка коцка за супа, една лажица сенф, една лажица соја сос, две чешниња лук, две лажици ворчестер сос, 50 милилитри бренди, 120 грама брашно, едно јајце, едно морско оревче, 60 милилитри млеко, масло за јадење, сол и црн пипер. Потребно време за подготовка на ова јадење е 60-ина минути. На претходно загреана скара ги ставаме пилешките гради да се печат. Градите ги попрскуваме со масло за јадење. На пиперките им ги отстрануваме рачките и семките. Потоа пиперките ги сечкаме на догнавести парчиња. Откако месото ќе се испече од едната страна на скарата, го превртуваме. И киселите краставички ги сечкаме на догнавести парчиња. Потоа во тава за пржење на оган ставаме масло да се загрее. На загреаното масло ги ставаме исечканите пиперки да се пржат. Во тенџере со вода на оган ја ставаме коцката да се вари супа. Потоа во тавата ги додаваме исечканите краставички. Ги сечкаме и чешнињата лук. Лутата пиперка пак ја сечкаме на коси кругови. Потоа во тавата на оган ги додаваме исечканиот лук и лутата пиперка. Во тавата ги додаваме соја сосот и брендито. Го додаваме и ворчестер сосот. Потоа ги додаваме црвениот пипер и естрагонот. Во тавата го додаваме доматното пире. Го додаваме и сенфот. Лимонот го сечеме на половина. Половина лимон цедиме во цедалка. На крајот и лимоновиот сок го додаваме во тавата на оган. Со црпалка во тавата додаваме од супата од коцка. Испечените пилешки гради пак ги вадиме од тавата и ги ставаме на чинија. Во поголем длабок сад го кршиме јајцето. Во садот го рендаме морското оревче. Посолуваме. Го додаваме брашното. Во садот го додаваме и млекото. Со рака замесуваме тесто. Го додаваме преостанатото брашно. Тестото го месиме со рака. Содржината во тавата на оган пак ја посолуваме и ја наросуваме со мелен црн пипер. Откако ќе промешаме, ја тргаме тавата од оган. Продолжуваме да го месиме тестото со двете раце, формирајќи топка. На покрупната страна од рендето ја рендаме топката од тестото врз тенџере со зовриена вода на оган. За време на варењето, тестенините ги промешуваме. Откако тестенините ќе испливаат на површината на водата, со лажица решетка ги вадиме од тенџерето и ги ставаме на чинија. Во друга тава за пржење на оган пак ставаме масло да се загрее. На загреаното масло ги ставаме тестенините да се пржат. Ја протресуваме тавата. Потоа со лажица решетка ги вадиме тестенините од тавата и ги ставаме на чинија. Пилешките гради ги сечкаме на парчиња. Ги сервираме пилешките гради на чинијата за сервирање. Потоа на чинијата го сервираме строганов сосот. На крајот на чинијата ги сервираме и тестенините. Пилешкото во строганов го декорираме со гранчиња рузмарин и лист зелена салата. Со ова јадење ви предлагаме да се напиете квалитетно суво бело вино од сортата на грозје Траминец, со златно-жолта боја и нагласен мускатен мирис од мешавина на цветови, зачини и овошје. Се служи на температура од 10 до 12 степени.